Редовен термин за најновите информации од Вардарско-Теквешкиот регион. Што ново се случува во Македонија, светот и на полето на спортот, останете со нас, ќе погледнете веднаш по најавите. По 4 години на моторни светот, Ивана Чолаковска и Мануел Торес стигнаа во Македонија. Во Кавадарци премиерно изведена комедијата Стојардеси. Еден месец поддршка на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија за зачувување на јазикот и државата. Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија и вчера вечер одржа протестен марш во Кавадарци. Истакнувајќи го уште еднаш неприфаќањето на платформата од Тирана, повикаа на вонредни парламентарни избори кои би се одржале заедно со локалните. Пред кавадарчани се обрати Светлана Јосифова, историчар. Цели 33 дена протестираме и достоинствено си ги браниме нашата држава, јазикот, химната и знамето, како аманет од нашите предци. Нашите корени се длабоки и вековити и не може да ги искоренат внатрешните и надворешните предавници со двојни аршини, кои не можеа да предпостават дека ќе излеземе на улица да ги браниме нашите црвено-жолти линии, нагласи Светлана Јосифова на протестниот марш во Кавадарци. Слушам нешто, не обвинуваат зошто сме носеле деца. Па тоа се нашата иднина. Тоа е нашата младост. Ние децата ги учиме како да си ја сакаат нашата земја, како да ја пеат нашата химна и како е знамето на Македонија. Ние не ги учиме децата да шкртат, да фрлат бои и да се урнисуваат државата. Ние ги штитиме, ги учиме од мали нозе на патриотизам, да си ја сакаат оваа држава. Истакнувајќи го уште еднаш неприфаќањето на платформата од Тирана, Јосифова повика со таа платформа нејзините приврзаници да излезат на воредни парламентарни избори, кои би се одржале заедно со локалните. Јосифова нагласи дека се повеќе и повеќе луѓе излегуваат на мирните протести. Побара решавање на кризата, за како што рече да има што да им оставиме на идните генерации. Еден месец и Велешани дел од граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Со развиорени знамења и македонски песни од центарот на Македонија порачуваат не за поделби, не за бинационална држава и двојазичност, бараат отфрлање на платформата и предвремени парламентарни избори. На мирен начин протестираме и си го чуваме она што ни припаѓа на македонците. Велат, никогаш нема да дозволиме нашето име и нашиот јазик да станат во втор план, затоа што ова е Македонија и таква и ќе остане. Да слушнеме дел од изјавите на Велешани. Излез само нови избори. Тоа е излезот за сите поарно, за цела Македонија и за сите што живеат во Македонија. Најубав излез и за нашите деца да си бидат во мир и во добро и така да не се дели Македонија. Цел месец сме на протести поради платформата и един излез е таа да се отфрли, верувам евентуално и нови избори. Целта ни е од првиот ден па до последен ќе одиме додека не се среди ситуацијава, не си ја даваме Македонија, си ја сакаме каква што ни беше таква да ни остане, за сите да има живот и мир и не се откажуваме до крај.
Во текот на вчерашниот ден на магистралниот пат Велес-Штип помеѓу село Срамзалино и општина Лозово се случи сообраќајна несреќа во која животот го загуби едно лице. Несреќата се случила откако 63 годишниот ЖД од Скопје, управувајќи со патничко моторно возило Шкода со скопски регистарски ознаки, неа прилагодило брзината спрема условите и состојбата на патот. Излетало од коловозот во нива и се превртел. Од здобиените повреди на самото место починал со патникот ЛМ 63 години од Скопје, а возачот се здобил со телесни повреди и е вон животна опасност, соопштуваат од Министерството за внатрешни работи. Увид на лице место извршиле основното јавно обвинителство и увидна екипа од полициската станица Свети Николе. Од тој му информираат дека се работи на целосно чистување на случајот. Пат околу светот на мотор идеја која 4 години е реалност за брачниот пар Чолаковска и Торес. Авантуристичкиот дух и желбата да се видат убавините низ светот било мотив за ваквиот подвиг. И покрај незгодите и тешките моменти, Ивана и Мануел вела дека ќе го продолжат своето патување. Членовите на мотоклубови од земјава организираа дочек на двајцата авантуристи. По 3-неделната пауза, својот пат ќе го продолжат до Шпанија. По 4 години патување во 5 континенти со еден мотор, брачниот пар Ивана Чолаковска од Македонија и Мануел Торес од Шпанија пристигнаа во Македонија. Тие патот околу светот го започнаа во Шпанија. Во изминатиот период пропатуваа во 55 земји и поминаа 147.397 километри. Извозевме Европа, Азија, Централна Азија, Индија, Југоисточна Азија и Австралија. Од Австралија преминавме со брод, моторот го префрливме со брод до Јужна Америка и Америка извозевме од најјужната точка од Ушуаја до Аласка, до Дед Хорс. И од цела Америка, од која извозевме цела Америка, се префрливме во Африка, што беше наш последен континент од ова патување. Извозевме Африка од Кейптаун до Кајро. И пред една недела стигнавме во Атина, каде што го пречекавме моторот и еве денеска после 4 години се враќаме дома. За пат околу светот со мотор, Ивана и Мануел дошле на идеја при патување во Индија, каде што сретнале бројни туристи кои патуваат и на други начини. Во период од 4 години, вели Ивана, поминавме многу убави моменти, но имаше и незгодни ситуации. Не бев дома кога ми се родија внуките и тоа беше еден од моментите кога ми беше тешко. Имавме една мала несреќа, каде што се скрши мојата нога, требаше да се оперирам. Тоа беше еден тешок момент за мене, каде што не знаев дали треба да останам и да ризикувам да се оперирам во изолирано место во Јужна Америка, во Патагонија, или треба да се вратам дома, да закрепнам. Сепак убавите моменти се помногу бројни, вели Ивана. Таа рече дека секоја земја каде што пропатуваа е убава на свој начин и секада биле добро прифатени и добре дојдени. За Мануел, еден од најтешките моменти била незгодата во Чиле, а покрај многуте убави моменти беше и дочекот во Македонија. Се уште не сме завршиле, ова е само пауза. Завршивме една етапа од нашите животи. Имаме уште многу проекти на ум. Ке се видиме со семејствата и продолжуваме понатаму и повторно ќе патуваме. Членовите на мотоклубови од земјава организираат дочек на двајцата авантуристи и ги придружуваа до Скопје. Ивана и Мануел по 3-неделната пауза во Скопје го продолжуваат својот пат до Шпанија. Со доаѓањето на пролета се зголеми бројот на мотори во Велес. Според бројот на жители и регистрирани мотори, Велес е најмоторџискиот град во Македонија. Сања Левкова Ангелова има повеќе детали. Со доаѓањето на пролета се зголеми бројот на мотори во Велес. Тие уште повеќе го оптеретуваат сообраќајот во градот. Според бројот на жители и регистрирани мотори, Велес е најмоторџиски град во Македонија. Се повеќе по градските улици може да се забележат тинејџери од 15 до 17 годишна возраст, кои управуваат мотори без заштитен шлем. Брзото возење за да се биде важен и виден во градот, како и неискуството на младите, се една од причините за сообраќајни несреќи.
Пред 10 дена на ова место 17 годишен мотоциклист управувајќи мотоцикл марка Hertz 200 кубика изгубил контрола над истиот и се удри во бетонски зид. Тој и неговиот 17 годишен сопатник се здобија со тешки телесни повреди. Поради сериозноста на повредите, возачот е пренесен на Карил во Скопје. Ако во изминатиот период право на полагање испит за возачка дозвола за управување на мотор до 49 сантиметри кубни, има лице со навршени 14 години. Од 1 април со новата законска регулатива, право на полагање имаат лица со навршени 16 години. Одиме со информација од културата. Вчера вечер пред кавадаречката театарска публика премиерно беше изведена комедијата Стюардеси. Публиката се насмеа до солзи и со долги овации ги поздрави актерите. Представата се очекува да ги сруши рекордите на гледаност, а првата реприза е закажана за 3 април. Комедијата Стюардеси вчера вечер премиерно беше представена пред кавадаречката публика. По 2 месеци интензивни проби и подготовки, кавадаречкиот театар представи одличен производ на штиците што живот значат. Публиката се изнасмеа до солзи и со долги овации ги поздрави актерите. Според режисерот Диме Коцевски, товарот кој го носеше целата екипа на крајот се исплатеше. Публиката, особено на премиери, знае да биде срамежлива, но овој пат публиката беше таа која ги мотивираше актерите да го дадат својот максимум, смета Коцевски. Вчерашната предпремиера, односно генерална проба со публика, беше бев убеден, знаев дека имаме готов производ и дека премиерата ќе ја дадеме така што треба. Имаме прекрасна публика, тоа е многу реткост кога е премиера упрашан. Публиката сега срамежлива, срам да пуште рака за аплауза, а срам да пуште глас да се насмее. Меѓутоа, не беше сега случајот, имаме прекрасна публика, сериозно. Представата, освен за публиката, е направена и во чест на професорот Костадин Прокопов и истата е едно скромно одбележување на неговата 25 годишна соработка со кавадаречкиот театар и како глумец, но и како човек кој долги години помага во регрутирање на млади таленти, аматери глумци од гимназијата кои се неизбежен дел од секоја представа. Прокопов по втор пат со истиот лик глуми во представата Стюардеси. Првиот пат беше 1993 година, тогашниот театар Сенакорд, и после толку години, тоа беше и моја желба, повторно да го играм истиот лик во истата представа, а чувството е прекрасно. Знаете, артистите на крајот го слушаат аплаузот и се задоволни од тоа. Јас се чувствувам многу добро оваа вечер, исполнет и благодарам на прекрасната публика која што беше присутна на оваа премиера. Може би за прв пат ова е представа за која режисерот Коцевски цврсто се држи кон оригиналниот текст на францускиот комедиограф Марк Камолети, но и кон македонскиот литературен јазик. Но не изостанаа сцените кои предизвикаа смеење до солзи и изненадување на кои кавадаречките актери ја навикнаа домашната публика. Комедијата Стюардеси се очекува да ги сруши рекордите на гледаност, а првата реприза е закажана за на 3 април. Април не е месец на театарот, но слободно може да кажеме дека е месец кога на сцената во Велешкиот театар ќе се случуваат многу настани. Велешани на 18 април ќе имаат можност да ја погледнат представата Не се клади на енглези во продукција на Македонскиот народен театар. 10 дена потоа на големата сцена во театарот ќе настапи ансамбло Танец. Во меѓувреме ќе има проекција на холандскиот детски филм Малиот ганстер. Месецот започнува со настапот на актерот Петар Темилковски, а потоа започнува Танцфест. Веќе на 5 април предвидена е премиерата на авторскиот проект на актерот Петар Темилковски, а насловен како Песни за татковината, кој што е дел од годишната програма на нашиот театар за 2017 година, поддржан од Министерството за култура на Република Македонија. Станува збор практично за авторски актерски проект по повод големиот јубилеј 75 годишнината од смртта на македонскиот поет, револуционер и хуманист Никола Јонко Вапцаров. Представата ќе биде на малата сцена на нашиот театар со почеток во 20 часот. Април традиционално е предвиден и за долгогодишната соработка со интернационалниот танцов фестивал Танцфест 2017. Имено на 7 април
на сцената на нашиот театар ќе се одржи интернационалниот надпревар за млади кореографи Танц Лаб. Веќе на 8 април следниот ден ќе биде гала вечерта на овој надпревар со премиера на Патот, награден со златна пеперутка, тоа е традиционалната награда која што ја доделува Танцфест изминативе години. На 24 април пак доаѓа Скопје танцов театар со премиерната изведба на танцовата представа Кожа, а следниот ден на 25 април доаѓа една атрактивна представа од Кина, поточно од ЦЕЦ, Екзодос фестивалот, колевка со која што практично и свечено ќе се затвори овогодишното издание на Танцфест. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата денеска излезе со препораки до граѓаните за безбедно вклучување во сообраќајот со велосипед. Препорачуваат велосипедот да се исчисти за да може да се забележат евентуалните дефекти, да се подмачка ланецот, да се проверат кочниците и да се подмачкаат со средство за кочници, како и да се проверат навојните делови и гумите. Велосипедот задолжително треба да има и светло во бела боја на предната страна, како и катадиоптер со црвена боја или рефлектирачка лента на задната страна и по еден катадиоптер со жолта или портокалова боја на секоја страна. Следуваат вести од Македонија. 3 бугарски државјанки заработија кривични пријави за кражба на муштерии во продавниците во трговски центри во Скопје, при што се стекнале со противправна имотна корист од околу 135.000 денари, соопшти Министерството за внатрешни работи. На 2 од пријавените судија на претходна постапка им одреди притвор од 8 дена, а третата, која е малолетна, е протерана со 2-годишна забрана за влез во Македонија. Кривичната пријава е поднесена против 23-годишната НЕИ и РДГ, 67 години, и едно лице на возраст од 17 години. Кривичните дела ги извршиле на 23, 24 и 25 минатиот месец во 3 бутици во 3 трговски центри во Скопје. При тоа сите се извршени на идентичен начин, искористувајќи го невниманието на оштетените. Малолетничката со протнување рака во нивните ташни кои ги носеле на рамо им ги крадела паричниците, додека НЕИ чувала стража, а РДГ стоела надвор и со неа ги делеле парите, стои во соопштението од МВР. Државниот завод за статистика објави дека бројот на живината во 2016 година во споредба со 2015 е зголемен за 5,9% во земјава. Минатата година во земјава е забележано зголемен број говеда од 0,5%. При тоа кај индивидуалните земјоделски стопанства е зголемен за 1,3%, додека кај деловните субјекти е намален за 21,8%, објави Државниот завод за статистика. Бројот на свињите кај деловните субјекти во 2016 во споредба со 2015 е зголемен за 2,5%, додека кај индивидуалните земјоделски стопанства е зголемен за 4,3%. Кај овците е забележано намалување на бројот на овци и тоа кај индивидуалните земјоделски стопанства за 0,7%, а кај деловните субјекти бројот на овци е намален за 16,2%. Според објавените податоци, бројот на козите кај индивидуалните земјоделски стопанства е зголемен за 15,6%, а кај деловните субјекти е зголемен за 8,8%. Индонезиските власти соопштија дека утринава најмалку 27 лица останале затрупани под свлечиште што било придвижено по обилните дождови во областа Понорого на островот Јава, а локалната полиција, повикувајќи се на сведочења на селаните, објави дека исчезнале најмалку 38 лица, пренесуваат американските медиуми. Според наводи на владината агенција за ублажување на последиците од природни катастрофи, свлечиштето затрупало околу 30 куќи и земјоделци кои ја изведувале сидбата на ѓумбир во подножјето на Ритка и селото Банаран. Спасувачки екипи, полицајци и војници трагаат по исчезнатите. Ова е свето денес.
Над 100.000 куќи во Австралија останаа без струја како последица на ураганот Деби. Нанесена е голема штета поради која илјадници австралици се заробени од поплавите на источниот брег од земјата, откако циклонот погоди подрачје од над 1000 километри. Урнати се многу мостови, уништени се и патишта, наведуваат британските медиуми. 6 големи реки го достигнаа нивото на поплави, а водостојот и натаму расте, соопшти Австралиското биро за метеорологија. Според BBC, 2 жени го загубиле животот, а се стравува дека таа бројка е поголема. Војската мобилизира стотици војници со хеликоптери да ги снабдат најзагрозените подрачје со вода за пиење, храна и останати потребни производи. Неколку политичари и новинари се повредени откако демонстранти го запалија Конгресот на Парагвај, откако Сенатот во тајност изгласа измена на Уставот со која на председателот Хорацио Картес му се дозволува повторно да се кандидира за функцијата. Парагвајскиот устав од 1992 година забранува повторно кандидирање, откако во 1989 беше соборен бруталниот диктаторски режим. Сенаторот Десире Маси од опозицијската прогресивна демократска партија изјавил дека е извршен удар и дека ќе дадат отпор, а го повикуваат народот тоа да го стори со нив. Пожарникарите успеале да ја совладаат огнената стихија, но протестите продолжиле и во други делови на главниот град на Парагвај, Асунсион, како и ширум земјата, јавуваат локалните медиуми. Соединетите американски држави мораат да ја прифатат политичката реалност дека иднината на председателот на Сирија Башар ал Асад зависи од сирискиот народ и дека фокусот на Америка во регионот мора да биде насочен кон поразувањето на исламска држава, соопшти Белата куќа. Според портпаролот на Белата куќа Шон Спейсер, постои политичка реалност која мораме да ја прифатиме каква што е во моментов. Со минатата администрација ни се протнаа многу можности кога е во прашање Асад, рекол тој, и додал дека Соединетите американски држави мораат да се фокусираат на тоа да ја поразат исламска држава. Во првиот надпревар од 30-тото коло на англиската премиер лига, екипата на Ливерпул го доби градското дерби со Евертон и оствари голема победа од 3:1. По само 8 минути игра стигна првото вистинско возбудување на Енфилд. Кутињо го проигра Мане, кој по феноменалната соло акција донесе водство за Ливерпул. Гостите брзо се вратија во игра и со голот на Пиниктон во 28-та минута го израмнија резултатот. Сепак само по 3 минути игра подоцна Кутињо повторно ги донесе во предност црвените, а во второто полувреме Ливерпул ја потврди победата преку Ориги и тоа само 3 минути откако влезе во игра на местото на Мане. Што друго имаме од спортот во продолжение? 2 бронзени медали освоија борачите од Општинското основно училиште Страшо Пинџуро од Неготино на државното првенство во борење за ученици од основни училишта кое се одржа во Радовиш. За ова информираше Јане Мелов, тренер на градскиот боречки клуб од Неготино. Државното првенство беше во организација на Федерацијата на училишен спорт на Македонија, кој традиционално секоја година организира вакво надпреварување, соопшти Мелов. Станува збор за учениците Алек Ѓоргиев и Ангел Чепан, кои се надпреваруваа во категорија од 32 и 38 килограми.
Сончево и топло време имавме денес со појава на мала до умерена локална облачност, проследено со слаб до умерен ветер од југоисточен правец. Утринската температура се движеше од 1 до 7, а дневната до 24 степени. Без позначителни промени ќе биде времето вакво и утре, кога утринската температура ќе се движи од 0 до 6 степени, а дневната од 19 до 25 степени. Ова беше и последната информација во ова издание на информативниот дневник на К1 телевизија. Јас ви благодарам за вниманието. Од мене поздрав.